трудечки. Една на Лидл. Не би сами фот сабајале. Го напуштивме апартманот и дојдовме директно во Лидл да пазариме. Се гледаме од внатре. И еве сме со Давид. Во кај сме? Во Лидл сме, дечки. Да. Се гледаме покасно, дечки. Македонче е проста, че ако не дојде Београд во Лидл. Одрадечни од кола. Еве, кидеме сега на Ада Цигандија да прошетаме. Се надевам ќе има нешто интересно да ви снимам. Доколку нема, ќе ви снимам нешто интересно од Икеа. Се надевам. Ваше е само да се предплатите, да ставите коментар и да го шернете видеото. Го фрлиш женцето, така? Ми текна со да ти дам саламче со... со кифличката. Ти имаш водичка ли? Ова е да ти ја ли? Здраво, дечки. Убава природа тука. Гледате вие. Да. Тука живеа лициканите. Ти ви има по видео, да знаете. Ако. Еве мене, дечки, повторно. Од... Ада Цингандија. Еве нешто. Еве ние Сава. Тоа е тоа. Овие три дена убаво. Поминав преубаво. Еве. Се надам ќе се видиме во некоја наредна прилика. Повторно. Како си поминавме? Супер. Ќе дојдеме ли пак? Ако имаме прилика. Кај ќе идеме? У Београд? Ако дојдеме пак? До Београд? Кај шо шетавме така? Ја би дошол пак, да ти кажам. Е, тука се бањат. Ова иде како море. Што има ова? Како море, како море. Аха. Има сладо лепеша. Што има? Кафич, некој си. Да. Стигнахме, дечки, во Икеа. Е? Заедно со... Со мене. Повторно.
Си гледаме внатре. Поздрав, дечки. Е, стигнах на IKEA. Стигаш, бе? Да. О, кратка пауза. И продължуваме. Към Скопие. Къде? Към Скопие. Да. Продължуваме Скопие. Иначе си поминахме преубаво. Тук е. Еле го ви. Здраво. Ке седи. Море, стане ние за седене. Е, так. Нещо да има за увидо, знаете. Видите како, сакам да ми изгледа мојот стан. Ева, сакам да ми изгледа станот. Вака, сакам да ми изгледа мојот стан. Кога имам станче. Е, сакам... Сосема вак. Да ми изгледа. Сосема вак. Е. Значи сакам вака да ми изгледа мојот совршен стан. Ева, тука кујната да ми биде. Тука да ми биде терасата. Пазарията. Е, медички, в мојата дневната соба, заедно со... Не, не, повторно. Шо ги гледаме, шо има денес на телет, на вакво? Ги гледаме соби. Ове? Како соби? Соби? Обични соби. О, едома се да одмориме. Мојата дневна соба. Медички, сега така да ми изгледа мојата соба, како што ви покажав. Се надавам еден ден, така ќе ја уредам. Иначе се наоѓам на IKEA. Од IKEA се надавам ќе застанаме негде ка уште една попатна пауза. И да ја ме скупи. Се надавам дека ќе имаме повторна прилика во Београд. Да дојдеме да се дружиме со вас. Благодарам на гостопримливоста. И благодарам на сите фанови, што дојдовте. На митап. На митап, да. Чао. Ова е мојата работна соба. Тука ги монтирам влоговите. На овој лаптоп ги монтираме влоговите тука. Заедно со кафе чај, како што можете да видите. И така што вечер очекува интересен влог. Е, тука ми се чашите за вино, за сладолед, за книги. Така. Ало, да? Кој? А, да, вечер ке стигнеме во Скопје, си гледаме на концертот, да. Да. Чао! Е, Давид нешто пара. Шо ба јаде? Работи нешто на компјутерот. Е, што можете да видите?
останахме на кратко на ОМВ. Здраво. Ова е само стара, но добро. Имаме последнико време повторно. Застанахме на попътна пауза във Враня и продължуваме за Скопие. Сега да няма да не фати полицейски. Поздрав, драги мои! Еме дома. Сигнахме от Белград. Се надявате хубаво поминахме. И се надявам да имаме повторно прилика да се дружиме. И да снимам нещо повече. Влогови. От Белград, от Сърбия. Или било къде. Се надявам овие 3 дена поминахме хубаво. Нека ви се допадна сите мои влогови. Мислам овие 3 влогови. Доколко ви се допадна, оставете лайк, коментар, шер. А ние се гледаме во некоя наредна прилика и некой нареден влог. До тогаш бидете ми живи, здрави и поздрави!